Почитуван колега, значи, кажавте во најголемиот процент она што и јас го кажав, дека сите заедно гласавме за потребата за носење на овој закон и уште на самата комисија се договоривме дека во втора фаза, кога ќе дојде законот, одредени забелешки кои што се од ваша страна ќе бидат поднесени во вид на амандмани и ќе бидат разгледувани од нас како опозиција и како министерство, дали се реално прифатливи или не. Што се однесува до цената, јас ви реплицирав на, не знам дали беше на вас или на колегата Борче Ставров, во врска со цената која што треба да го одредува министерството. Значи, ние имаме подземни системи кои што одат низ 5, 6, 10 општини. И не би било сериозно како држава да имаме различна цена за Куклиш, мислам, за Босилово, Василево, Струмица, Ново Село, Валандово, во врска со оптичкиот кабел кој што оди на Телеком, ако некоја фирма бара одредени информации. Кога висината на трошоците е еден лист хартија, верувам дека и во Василево и во Струмица е иста цена.